Почитувани гледачи, добра вечер и добродојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин. Понеделник 17:10, знаете дека секогаш сме тука за вас и со вас се со цел да ве информираме за проблемите со вашето здравје. Така ќе биде и денес, меѓутоа денес ќе посветиме внимание на најмалите, на децата. Пред се, значи би сакале на почетокот со мојот денешен соговорник да ви го представиме новиот центар за телемедицина во Скопје, кој што е практично веќе работи околу 2 месеци негде. Зашто точно станува збор и што се нуди овој центар за телемедицина, ќе дознаете во разговорот со магистар доктор Ангел Чандоновски, кој што е специјалист педијатар. Во вториот дел од емисијата ќе поразговараме за она што е актуелно, слушавме нели по информативните медиуми дека веќе болницата Козле е преполна со дечиња кои што се болни со вируси, со грипови, кои што нормално нели имаат проблеми со инфекции на дишните патишта, па на што се должи се тоа и овој зголемен број на појава на нели заболувања кај дечињата, ќе ни каже доктор Андоновски во продолжение, односно во текот на емисијата. Но подоцна малку ќе го поздравам доктор Андоновски, ќе побарам сега од режија да ги пуштат оние покровители кои што се на 10-та јубилејна сезона на Ваш термин, а потоа ќе се вратиме во студиото. Студио Карпино, лулка на енергијата. Водечко студио за масажа, физиотерапевски и козметички услуги, лоцирано во срцето на Скопје. Нуди прекрасен амбиент, беспрекорен квалитет. Преку 20 типови на масажи, третмани за лице и тело. А ке ве причека експертски тим со нивната љубезност и професионалност. Превентива 99 е специјалистичка ординација по физикална медицина, која нуди многу третмани и прегледи за сите дегенеративни проблеми со орбитниот столб и екстремитетите. Ехо прегледи, шоквейв терапија, декомпресиона терапија и многу други професионални третмани со доктор Симона Ристовска, специјалист по физикална медицина. Атиккор, ординација доктор Нумовски, е првата приватна ординација со кардиологија и интерна медицина, основана од доктор Јосиф Нумовски. Нуди специјалистички прегледи, ехо прегледи на срце и внатрешни органи, ехо на штитна жлезда. Ординацијата се наоѓа по близината на грчката амбасада, а одговорен доктор е доктор Крумен Нумовски, специјалист интернист. Квалитет и иновативност, почит кон природата и човекот, е мотото на РБ Нобили, каде модерната наука и најстарата традиција на билки и спагирика достигнуваат совршен квалитет. Вегански, органски, италијански растителни производи за многу здравствени придобивки. РБ Нобили, купете и почувствувајте го нивниот бенефит. Дај бе сме назад повторно во студиото, како што кажав и на почетокот, ќе повторам уште еднаш за оние кои што подоцна се вклучија. Денешен мој гостин е магистар доктор Ангел Чандоновски, кој што е специјалист педијатар и ни доаѓа од поликлиниката Букурешт. Кажав дека од неодамна, веќе скоро 2 месеци, функционира центарот, новиот центар за телемедицина. Што практично значи тоа? Насловен како се за децата, она мото кое што постојано кога ни гостува доктор Андоновски го потенцира. И да ни каже нешто повеќе за што станува збор, што се нуди овој центар за телемедицина, какви се доктори специјалисти се вклучени во работата на овој центар и што се вие како услуги ќе можете да добиете. Доктор Андоновски, ви благодарам што одвоивте време и драго ми што сте прв соговорник во новата година. Христос се роди. Навистина се роди. Посакувам оваа година да ни биде исполнета со многу здравје, среќа и нормално да сите дечиња во нашава држава бидат здрави, ние ќе можеме да помогнеме онолку колку што ќе треба да се помогне, а тоа е се со цел само за да децата бидат здрави и тоа се нашата иднина.
се за децата ќе функционира и понатак. Так, тоа е тоа мото кое што вие постојано го потенцирате кога говориме секогаш за оние теми за кои што нели се вклучени децата, бидејќи нели сте специјалист педијатар. Ајде да ни кажете први на почеток што значи овој нов центар за телемедицина се за децата наслова. Вака, ова е и од каде идејата? Е вака, идејата е многу одамна. Така. Значи знаете дека таа максима се за децата постојано циркулира и ќе циркулира. Се со цел само за да може да се помогне на децата. Она што е многу битно е дека тоа е еден вид на проект, а не е во склоп на државните институции, него е проект каде што многу добри хумани луѓе влегува во целата работа и ги понудија своите услуги на некој начин да сето тоа биде во 24 часа исполнето и да може во секој случај да им се помогне на децата. А заради тоа и тоа се за децата, како една максима која што ќе продолжи, ќе понатаму се поистоветува. Се направи еден вид на сајт, кој што 24 часа може да ги обслужи сите, добро, кои што ќе побараат помош. Нормално е дека сето тоа е еден вид на пилот проект, дека навистина има многу совети. Првично, дека луѓето ќе го најдат и хуманиот момент во целата нели таа ситуација, се за децата.мк ќе функционира и понатаму, и дека ќе секој кој што ќе побара помош дури во 12 часот, 3 часот наутро, дека секој ќе биде нели обслужен како што треба. Да, можам да кажам дека тоа беше апсолвирање на една многу убава идеја во текот на периодот кој што не измена за време на пандемијата, каде што навистина имавме недостаток на некој начин од професионалци, кои што консултации, совети, да, совети и така натаму, да сето тоа даде зародиш во една, кажеме, процедура, каде што секој кој што онлайн или во интернет во ова модерно време ќе го побара тој совет и ќе побара помош, дека му биде даден и соодветно одговорен. И сега, што практично би значило тоа онлайн? Дали би се јавуваат, дали би пишуваат на сајтот? Како би се одвивало тоа практично? Еве, вака, ќе го објаснам многу просто, дека родителите на вистина е онлайн ситуација, каде што преку Zoom може да ги остварат своите значи, права. Значи, може и да се видат. Така. Тоа е интерактивен момент, каде секој ќе си го побара својот, да кажеме, совет во 24 часа онлайн. Значи, ќе го побара докторот кој што е одговорен или за својата содржина, кој што може да одговори и дека ќе му биде одговорен. Секој дека тоа е закажување во вид на мој термин, нели, ние не можеме да се одвоиме од мој термин и сакаме да сето тоа биде поистоветено со таков случај, дека секој може да си го закаже својот соодветен преглед во одредено време. Нормално дека лекарите ќе го сето тоа апсолвираат и дека ќе го одговорат нели тој момент, која ќе биде тоа нели дадено од самата програма која што функционира нели онлайн. Така. Значи, тие пишуваат, се договараат со докторот и потоа се среќаваат на Zoom за да споделат што е проблемот, па да добијат... Самата програма е нешто иновативно, добре, во нашава држава. Значи, понудува момент каде што пациентот ги дава своите резултати направени од крвната, нели, првично, нели, слика и анализа, да ги качат онлайн, да самиот лекар ги види тие резултати, да закажат соодветен преглед во одреден термин која тоа одговара и да на тоа дете му биде укажана помош во текот на 24 сати, нели во текот на денот. Она што е многу битно е дека е во оптек цел конзилиум на лекари кои што функционираат во тој ден. Јас можам да кажам дека сите оние кои што го посетиле тој сајт, знаат дека тој мноштвено е посетен тој сајт, е дека се бара помош постојано и дека имаме нонстоп, нели, од целата држава, можам да тоа да го кажам соодветно значи, и одговорно. Веќе функционира и навистина има. Така е. Има одзив, така. Може би за прв пат во Македонија е дека тој сајт функционира и во склоп на цела држава, така, и дека сите бараат помош.
дали тој пациент се наоѓа сега моментално во Радовиш, дали се наоѓа во Охрид, дали се наоѓа во Ресен, дали се наоѓа во Струмица и така натаму, отворено е постојано да може да најде соодветна помош во делот во кој што сака да ја најде таа помош. Јас можам само да потенцирам во кои делови, бидејќи името на сајтот се вика «Се за децата», и тоа е нашата максима, и тоа се однесува на нашата млада популација, и дека се однесува на нашите најмили, на нашата иднина, тоа се децата, дека функционира беспрекорно. Но, ќе кажам дека има и соодветни особености, дека децата може да побараат помош и во физикална медицина. Да, кој дека, сте е вклучен. Така, значи, дека може да побараат и во гинекологија, добро, дека може да побараат во дерматовенерологија, добро, и може да побараат и во менталното здравје за децата. Тоа значи, е една... тука станува збор веќе и за поголемите деца. Апсолутно, ако так, ние би ја нарекле поликлиничка, нели? Значи негде до 18 години практично. Апсолутно и повеќе, апсолутно и повеќе, бидејќи тука функционира еден вид на поликлинична особеност на овој сајт, така, дека можат сите да побарат апсолутно без разлика на името Се за децата, тука може да најдат, значи, нели, може секој онај кој што има некој проблем? Апсолутно секој кој што има помош, потреба за таква помош да го најде во тој сајт. Колку точно доктори сте вклучени? Апсолутно сега на почетокот сме вклучени 4 доктори, за кои што стојат уште 14 професионалци, okay, кои што функционираат особено, нели, во оваа консултативна дејност, каде што ние меѓусебно си комуницираме и апсолутно даваме секој вид на помош во текот на таа консултација. Ова го работите волонтерски? Да. Од љубов практично? Од љубов, да. Так. Можам да кажам дека ова е проект направен од... Имате ли некаква поддршка, некој финансиски да ве подмогнува? Да, апсолутно, апсолутно. Можам да го кажам и апсолутно сакам да го кажам, бидејќи тоа станува збор за пилот проект, каде што навистина е волонтерски од наша страна. Бидејќи навистина идејава е премногу добра, да, и би требало, нели, да се поддржи од страна и на институции, так, и на приватни компании кои што сакаат. Еве ќе кажам еден момент и еден да кажеме многу потиковен, нели, момент во целата ситуација, дека ние навистина како професионалци делуваме како советодавно тело на тој сајт. Иако самиот сајт бара на некој начин вид на предплата, како и сите, нели, сајтови, но нашата дејност е дека ние навистина даваме помош 100%, 50%, 60%, зависно од пакетот кој што го бараат, нели, самите пациенти. Затоа зашто се вика консултативен пакет. Секој може да влезе во тој сајт, да си плати одредена, нели, да кажеме, ситуација или да кажеме, нели, дотација на некој начин, за да сајтот постои понатаму. Дали сметате дека обично, нели, кога говориме за здравството, знаеме како стојат работите сега, нели, да не еве повторуваме постојано, малку навистина се на туркање што се вели и луѓето навистина не можат да добијат ни термини, да се прегледаат, еве и хронично болните, па и за дечињата, оние кои што имаат редовна терапија од некои причини, нели, страдаат од некои состојби кои што навистина потребно им е да се припише повторна терапија, па тешко се добиваат термини, се губи време и кога се болни и така натаму. Дали ова е во тој правец некако направено да можат да добијат одговор побрзо и да не губат време, да не дојде до некоја компликација? Так. Јас ќе кажам дека првично секој кој што ќе дојде на тој сајт сезадецата.мк ќе ги добие првично консултативните моменти бесплатно. Така. Она што понатаму следи е дека на секој закажан термин е нашата заложба да понатаму како професионалција дадеме бесплатно нашата, нели, да кажеме, услуга, но моментот каде што сајтот учествува со некоја си дотација посебна е за одржување на сајтот. Јас ќе кажам дека како професионалец го подржав сето тоа, бидејќи тие луѓе кои што треба да дојдат од некој крај на Македонија, дали тоа станува збор за Струмица, Гевгелија, било кој град, Битола, Охрид и така натаму, треба да употребат многу поголеми средства, доколку онлайн го добијат докторот кој што нема термин дури до мај.
Точно така, да. Затоа ова кажа... многу практично сакам да го објаснам, дека нема, не постои никаква, да кажеме, никаков трошок, доколку тој родител побара било каква помош во одреден даден момент кога што ќе му треба на детето. Так. Значи, станува збор за 24/7. Не станува збор дека тој родител треба да закаже за 2 до 3 месеци па да добие термин кај одреден лекар. Овдека е навистина волонтерска работа, овдека е работа од професионалци кои што навистина сакаат да учествуваат и ја даваат таа помош, секој тоа може да го примети и дури и бесплатно да добијат одреден совет кој што не би го на некој начин добиле со средства. Така. Се надевам дека сето ова што го имате како идеја, уште повеќе ќе, нели, ќе го ширите во однос на и вклученоста на ваши колеги и сето тоа добро ќе функционира, се со цел, нели, да го добијат оној фидбек пациентите и мали и повозрасни што вие им го нудите како доктори. Посакувам да имате успех и само да уште да ја прашам, можев да забележам дека има и чисто и многу информации од, нели, од здравствени совети, да можат луѓето и да ги прочитаат и да се информираат и тоа, нели, го има како, так, како информација на самата страна за сите проблеми. Так. Значи, исто сите вие сте вклучени во тие? Апсолутно. Дека јас бев како на некој начин зародеш на целава идеја, и го дадов, ја дадов својата максима се за децата.мк да биде и она што ќе и понатаму представува некоја заложба. Можам да кажам еден искрен момент од самиот себе си дека навистина секој кој што ќе побара искрено помош како совет таму ќе му биде доставен. Дека таму има информации кои што се проследуваат од врвот на медицината во рок од 12 часа. И дека секој може да ги прочите и да ги има како некој вид на водилка во целата таа ситуација. Она што е многу битно е дека оној кој што сака на вистина да не добие, а да не може да добие термин баш било кај тој доктор кој што е од таа област, дека може да навистина да го добие тој совет во 24/7 и да на некој начин добие совет токму во овие најтешки периоди кога ние имаме недостаток од лекари, кога навистина имаме премногу болни, кога и медицината понатаму се раздвижува во некој правци кој што се утре модерна медицина, па ние на никој начин не можеме да одговориме бидејќи сме такво општество како што сме. И на еден одреден начин каде што навистина и болниците и здравствените домови и се е пребукирано, да навистина го добијат вистинскиот правичниот совет во даден момент. Тоа за кусо време. Посакувам да биде оваа приказна успешна, да ве поддржат многу институции, приватни компании кои што сакаат да вложат, нели, се со цел за подобро здравје на и на децата и на повозрасните. И ќе ве следиме, нели, да видиме како сето тоа ќе се развива, па повторно ќе ве повикаме да ни ги презентирате вашите искуства, нели, од еден поголем период, да видиме како ќе се рефлектира тоа на нели на потребите на граѓаните и кога ќе бидат тие, нели, задоволни од сето тоа што вие го правите. Преминуваме на онаа втора тема, тука ќе повикаме гледачите доколку имаат некое прашање во однос на сето тоа што го говориме за децата, може да се вклучат во нашиот разговор и да постават некое прашање, уште повеќе што можевме да забележиме дека навистина болниците за деца се преполни со инфекции на дишните патишта, амбулантите се преполни со не само со деца и со возрасни, прегледи по 100 дневно, значи некои вируси, грипови тука сега имаме малку повеќе кои што се расширени. Докторе, како стојат работите со ова и што е ова некако? Немаме ли имунитет? Што се случува? Ајде вака, ја сега ќе трнам дека нешто ние заборавивме. Ние заборавивме еден период кој што беше пред пандемијата со ковидот, дека јас како прв човек кога бев на детската болница Козле, како директор на таа болница, имавме и по 110 деца хоспитализирани во таа установа. Дека ова е сето на некој начин само момент кој што навистина ќе ни биде водилка и понатаму, дека децата за разлика од порано, од 6 до 10 пати кога беа болни во текот на годината, и тоа ние и ден денеска го викаме дека е вистина и така натаму,
со пандемијата некако тоа се се сопре. Се изолиравме некако од сите вируси и бактерии. Ние ги ставиме своите деца под стакленот звоно и ги заштитиме. Да, а тоа не смее да се случува, но тогаш навистина се наложи и слава на Бога дека навистина ние успеавме и како тогашен член на комисијата за заразни болести да издействувам да децата бидат ван школските установи и да на некој начин циркулираат само во домашни услови да бидат заштитени, да се повикаме на сите оние мерки кои што беа како заштитни мерки, да се носи заштитна маска, да се потикне имунитетот и така натаму, да бидат заштитени, да не се случува се тоа што ни се случува ден-денес. Да. Ние малку подзаборавивме на тој период и можам да кажам дека сега тој период ни се случува повторно. Дали до израз ке дојдат инфлуенцата, т.е. грипот, дали ке дојде инфлуенца А, Б, риносинцицијалниот парвовирусот и самите бактерии кои што се накалемуваат на еден оштетен организам или на имунодефициентен организам, како што се стрептококната, стафилококната инфекција, моракселата и така натаму. Сето тоа е реалност. Ние тоа го преживеавме во еден предходен период, кога јас постојано бев и во медиумите и го кажував дека отворено, дека дечињата навистина дека треба се работи на нивниот имунитет. Така. Нивниот имунитет е единствениот заштитен трейдмарк, каде што ние можеме да тие деца ги воведеме во една фаза на заштитност, односно дека тие деца навистина се заштитени дека имаат некој си имунитет. Тоа се постигнува само со потикнување на нивниот имунолошки моменти и на нивниот имунолошки статус. Она што е забележиво дека во овој период ние ги оставиме сами на себе, так, дека се измеша и градинките, и училиштата и така нато. Ние не говоревме за одредена култура, таа е здравствена култура која што ние сме сведоци дека таа постои секаде во светот. Ние навистина не ја протежиравме. Немавме национална стратегија за протежирање на нова здравствена култура, поготово кога станува збор за предучилиштата, училишната возраст, поготово кај децата. Так. Не говорам за возрастните, затоа што е една многу одредена тема каде што ние навистина треба да обрнеме многу големо внимание, но на нас иднината ни се децата. Таму каде што навистина треба да се обрне внимание се децата. Тоа се училиштата, градинките, јаслите и така натаму и така натаму. Таму треба целосна промена на таа култура на живење. Како инсталациона, така и нутритивна, така и буквално самата, како да кажеме, средина каде што тие функционираат и циркулираат. Тоа се збори за филтри, тоа се збори за хепа филтри, тоа се збори за многу битни елементи кои што се модерни во денешно време, но се битни за здравјето на децата. Зашто? Ти носиш здраво дете во една институција, не носиш болно дете, а тоа се враќа болно дома. Да, ја ќе кажам дека навистина и ние како родители понесени со одредени моменти им носиме на своите деца и дома одредени инфекции и така натаму. Тоа треба да се избегне, тоа треба да се на некој начин едуцира и да се калкулира за да навистина биде вистински момент каде што ние навистина треба да сме совесни за да тоа не го донесеме и дом. Да, сето тоа треба да биде нова култура, ново поистоветување, нова епидемиологија, нова култура која што ќе биде во здравствениот сегмент. Професорот Даниловски во еден разговор на медиумите потенцираше за оваа состојба во која што сме сега, не само за децата, нели и за сите нас, дека нашиот имунитет ги подзаборавил овие вируси и овој грип, па сега некако немаме имунитет и затоа не напаѓаат. Сметате ли дека тоа е навистина така? Ајде вака сега, со должна почит кон професорот, навистина сме имале многу големи дискусии каде што и во за време на пандемијата комуницираме и само се надоградувавме во одредени моменти каде што навистина епидемиолошки може би ние нешто подзаборавивме или сме го изоставили од целата ситуација. Нашиот имунитет, поготово кај децата, никогаш не е заспан. Значи, тоа е постоен и циркулира и понатаму. Но,
А морам да кажам дека заборави еден период, не заспа, заборави еден период каде што оној период кој што го кажа дека од 6 до 10 пати во текот на годината едно дете мора да биде болно, значи тоа е некако нормално. Тоа е нормално. Добро. Тоа е нормалност. Да, професорот кажа дека навистина нели се случува, ама тоа се епидемиолошки ситуации. Так. Но во педиатријата тоа е действителност. Тоа е вистина, тоа е вистина и тоа не е правило. Дека децата мора да меѓу себе да комуницираат без никаква заштита, дека тоа се однесува на градинките, дека тоа се однесува на училиште, дека тоа се однесува на отворен простор, дали се кина, театри, каде и да ги носиме за да ги воспитаме своите деца, дека мора да комуницираат со било каков одреден так. Вирус, пошто во 80% на случаевите станува збор за вирусот, било како вирус, дали инфлуенца. А и вопсто, која сме говориле за настинки, дека и дури настинката е предизвигана од некој вирус. Абсолютно. Нема, класична настинка. 80% станува збор за вирус. Да. Кога вирусот ќе го ослабне одреден организм, поготово детскиот. Јас сега ќе ви зборувам и за една возраст која станува збор за возраст во доенечка возраст. Каде што таму, навистина, треба да бидеме и предпазливи и многу внимателни. Дека една обструкција, една инфекција респираторна се случува дури и за половина час може да настане обструкција на белодробијето. Многу брзо. Значи, ние треба навистина да сме внимателни и ги побараме сите совети од професионалци. Тоа станува збор за педиатри, тоа станува збор за лекари кои што навистина се докажани во својата пракса. И секогаш да ги користим информациите од таквите стручњаци кои што навистина учествувале во таа криза или во таква случај која што се случувале сето тоа. Да, ние оно што ќе го научиме од книгите и ќе го спроведеме во действителност е една особеност, но многу битна практиката особеност е и практиката на сето оно што ќе го препознаеме и ќе го слушнеме, да. Аускултаторно, така, аускултаторно на слушалка и ќе му посветиме таква помош или таква, како да кажеме, на некој начин особеност кон одредено дете и особен случај, за да можеме да му дадеме соодветна помош. Терапија, така. Сето тоа што се граничи во областта на епидемиологијата и педиатријата на некој начин во ова криза стана сублимација на нештата, каде што заедно може да ги споделиме. Но не секој пат децата се исти со статистиката. Така, да. Тоа морам да го кажам отворено и пред медиум како што сте вие, дека навистина ние целокупно, следејќи целата ситуација, знаеме дека ковид кризата се разликуваше кај возрастни и кај деца. Дека истото се случува и кај возрастни сега во време на ова вироза и во време кај децата кои што се сега заболени. Можам да кажам, симптоматологија. Симптоматологијата кај вирусологијата е слична, но кај бактериолошката ситуација навистина се разликува. Имаме ситуации кај што навистина имаме многу висока температура. Да, тоа сакав да прашам, што е што? Да, многу висока температура кога еден организам ослабен од страна на вирусот доаѓа до израз бактериолошката слика и организам кој што е со вирусолошка слика. Значи, бактериската инфекција дава повисока Абсолютно, температура? Абсолютно, да. Затоа зашто ги зафаќа тонзилите, зафаќа одредени сегменти на организмот, каде што навистина имунолошкиот систем не може соодветно да одговори на целата ситуација. Така, во секој случај, значи, сите оние кои што се соочуваат во овој период со овакви проблеми, особено дечињата, многу да внимаваат и веднаш да се консултираат со матичните педиатри, за да знаат понатаму што треба да преземат, да не се случат некои компликации. Загадениот воздух е нешто што навистина веќе Скопје и целава наша држава практично не следи многу долго време, меѓутоа во последниот период континуирано некако главниот град, еве каде што сме ние, практично каде што живееме, е многу високо на листата на најзагадени градови во светот. Колку тоа допринесува за сето ова што се случува во овој период? Ајде сега заболување. Ајде сега ќе кажам еден момент кој што навистина
Дури јас сожалувам, како професионалец, дека сме на дури меѓу првите градови на загаденост во светот. Да, да. Дај Боже да бевме во нешто први, па и така натаму, не добро, во нешто добро, а не да бидеме во загаденоста. Загаденост означува хемиска дразба, каде што страда првично и горно-респираторни систем и долно-респираторни систем. Каде што имаме хемиска дразба, каде имаме хемиско оштетување, каде што PM10 частичките и PM2,5 частичките действуваат навистина лошо на целиот организам. Јас ке говорам од педиатриски аспект. Така. Кога станува збор за PM10 частичките, горно-респираторните, долно-респираторниот тракт трпат многу големи хемиски дразби, каде навистина самиот организам, кај поготово кај дечињата, е толку оштетен да до израз може слободно да проминира вирусите, бактериите и другите штетни агенции на самиот организам. Кога станува збор за PM2,5 частичките, таму веќе имаме крвен момент, каде што навистина во самите крвни садови доаѓа до проминација на тој хемиски реагенс или агенс, каде што навистина прават огромни оштетувања. Така да и во таа возраст се забележани тромбофлебити, тромбоемболи и така натаму, кои што ние навистина не ги очекуваме во детската возраст, во педиатриската возраст. Значи, загадувањето е многу лошо. Јас сега, како педиатар, како стручно лице, можам само да повикам, еве, ние, како здравствен дом, да повикаме навистина на една многу битна одлика, каде што сите ќе ги вложиме силите. Дали тоа станува збор од страна на општината, дали тоа станува збор од градот, дали тоа станува од Министерството за здравство, дали станува збор за Министерството за животна средина и така на. Да сите заеднички учествуваме во овој така наречена борба или проект за здравјето. Така е, точно така. Тука треба сите да се вклучат. Обично секогаш опозицијата и позицијата се меѓу себе се обвинуваат, вие ништо не направивте, вие ништо не направивте. Тогаш треба сите да се обединат. Не сакам да го тоа апсолвирам, бидејќи тоа е деценијски проблем. Сите треба да се обединат, говорам јас како новинар, така, за да се реши овој проблем, не да се обвинуваме постојано, туку сите заеднички да го решиме, да не чекаме само да заврне дож за да малце ни го расчисти воздухот, да не чекаме да дувне ветер, нели во и во другите градови, па да може да го расчисти воздухот. Да се најде стварно некоја стратегија на апсолутно добро. Сакам да кажам дека ние меѓусебно не смееме да се обвинуваме, така, не треба се обвинуваме, него заеднички да ги ставиме своите точно сили така, да, во функција. Заради тоа што сите живееме во овој град. Така е, и да им помогнеме првично на најмладите. Ние во зрастите имаме друг механизам на одбрана. Но во децата, навистина, се кревки. И кај нив е најголемото действие. Така да можам да кажам дека во овој период, кога се случуваше најголемото загадување, дека доја до израз и алергиите, кои што не се особеност на овој период. Точно. Од каде што хемиската дразба им направи толку големо оштетување, да тие дури проеват и алергиски момент на сите овие вируси и бактериски инфекции, кои што се соодветни за овој период, да направат импакт и да ние се повторно бориме. Каде со оштетувањата, тука и со алергиите, кои што не се соодветни за овој период. Да. Но, едно можам да кажам, дека заеднички, ако ги ги собереме своите сили и заеднички се здружиме, треба да имаме пристап, треба да имаме пристап да заеднички се бориме против се тоа ова што ни се случува сега во момент. Додени сме во состојба да носиме сега надвор маски за да се заштитиме од загадениот воздух. Станавме како Кина. Да. Јас можам да кажам дека треба да се подучиме со модерните општества, дека тие навистина ги користат сите заштитни моменти во врска со загадувањето. Јас зборам во целиот свет, не само од нашата околина, каде што ние сме многу малку подалеку со културата, нели кое што. Тие ги користат заштитните маски многу поодамн, дека овој период
на загадување, децениски период, така, и е децениски период. Така, наистина помногу. Тие се многу одавна напред, и дека, се навикнат, да, ама, и дека тие знаат како да решение. Се заштите, тоа не е решение. Не. Ја можам да кажам само што ние може да направиме за децата. Што значи, можеме, доктор? Она што можеме да направиме за децата е да им го првично потикнеме имунолошкиот состав. Што би значило тоа? Тоа би значило дека ние навистина треба да работиме на потикнување на нивниот имунолошки систем од аспект на здрава исхрана. Добро. Каде што ние како родители треба да се вклучиме заеднички. Да, не станува збор за машко, женско и така натаму, или родител, машки, женски и така натаму, дека ние треба да им постојано бидеме со лажицата во раци, да ги потикнуваме кон здрави навики на исхрана. Здрава исхрана. Тоа значи да јадат готвени дома јадења? Тоа значи да салати, да, овошје? Тоа е потик кој што навистина ќе им даде соодветен суплементативен момент во исхраната. Значи да ги постојано учиме кон здрава исхрана. Ја можам да кажам дека ние како мала држава и како мало општество навистина можеме да го даваме својот приоритет кон своите деца, така, да ги научиме на здрави навики. Здрави навики не се само во исхраната, како еве сега што дискутирам. Значи, здрави навики се так. И да се изнесуваат децата, како што кажавте вие, прочистување на белиот дроб може да се случи само на воздух чист, да се оди колку што може нешто негде надвор од градот, каде што можеме да подишеме барем половина или сат време чист воздух. Так. Навиката за здрав организам треба да им ја вродиме уште сега на мали години. Зато зашто они како таков млад организам ќе знаат да го потикнуваат тој нели сегмент и тој момент за да може да се изнесат надвор, за да може да ги потикнуваат на физичка активност. Дали е тоа движење, шетање, прошетка, трчање, играње топка и така натаму и така натаму, за да на некој начин белите дробови можат да изфилтрираат сето тоа што е накалемено од страна на оние честички кои што им делуваат хемиски на нивните бели дробови. Јас можам да кажам дека постојано и ќе се залагам и понатаму како со информации, така и со она заложба како информација кон родителите да постојано ги потикнуваме, а со тоа ја именуваме нормалната култура на здраво живење кој децата. Зашто? Зашто тие подоцна ќе го пренесат тоа на своите деца, за да може сето тоа да биде кон здрава иднина. Само би сакала вака како за крај еден совет до сите оние кои што не следат, веќе кажавме дека има многу болни дечиња. Како да изреагираат родителите, во кои случаи веќе да... Или најдобро е една крвна слика да направат, па според тоа да се, ајде, да се отиде кај... Јас ќе дадам еден протокол кој што го спроведувавме за време на COVID пандемијата и тоа е еден протокол кој што го востановивме, нели, како комисија за заразни заболувања и така натаму. Првично, кон секој е болно дете. Родителот треба да пристапи да се обрати кон професионалец. Така. Тоа е лекар, тоа е педијатар, тоа е професионалец кој што навистина ја дава таа здравствена заштита. Да првично аускултативно го прегледа тоа дете, да направи првична крвна слика, да направи првични анализи, да направи сето оноа што го бара протоколот кој што ние го бараме од него за да се постави една правилна диагноза кон тоа дете. Так. Ако тоа дете и понатаму страда, да се обрати кон болнична установа. Кога дете е дехидрирано, да обавезно се обрати кон болнична установа. Да кон тоа дете навистина се посвети соодветно внимание. Ја кажувам и затоа стално го зборувам дека тоа дете потекнува од нула до понатаму. Дека ако е доенечка возраст, задолжително е побарана хоспитализација кон тоа дете, за да му се обрне внимание како што треба. Да не тоа проградира понатаму кон одредена обструкција која што ние не можеме повратно да ја вратиме так, назад. Да, да. После потешко се претира. Говорам за пневмонија. Да, да. Пневмонијата, навистина тешка состојба за еден млад организам. Не е за возрастните, нели? Каде што и за нас е тешкотие, да, а камоли за да. Децата е посебно и е живото застрашувачка. Да, бидејќи се уште не им се развиени белите дробови. Апсолутно. Но од тука натаму да побараме професионална помош, каде што навистина ние како професионалци можеме да им ја дадем и е потребно да им ја дадем. Родителот треба да се повика на професионална помош кон својот
лекар, дали е тој матичен, mm-hmm. ние педијатар и така натаму, за да знае како понатаму, понатаму да постапи и да се повика на одредена институција која што може да му ја пружи. Ке траја ли уште многу оваа состојба на, на многу болни? Абсолютно, реков дека за периодот... Или малку сега ќе се стиша, бидејќи децата не одат во училиште? Да, абсолютно дека сега ќе има еден мал пат, mm-hmm, благ па пат, потоа пак. Но подоцна, ние ќе го очекуваме пикот, бидејќи повторно тие ќе треба... Негде февруари, март. Абсолютно дека тие повторно ќе се заедно mm-hmm. и ќе ги имаме сите тие потешкоти како вистина или како нели реална ситуација, како што на вистина ќе им помогнеме, но пак повторно сакам да данам апел до родителите mm-hmm. да се обрати големо внимание кон нивната имунолошка слика и кон нивниот имунитет. Постојано да работиме они. Дали станува збор за давање на суплементи? Так, дали станува збор потребно, за здрава исхрана? Да. Дали тука станува збор за имуно ситуации кај што ќе дадеме препарати кои што се во овој случај препарати кои што го потикнуваат имунитетот или го стимулираат имунитетот да даде различни mm-hmm. тоа се викаат имунокомплементативни состојби каде што ќе го дадеме суплементот да им делува на нивниот имунитет. Ние да не биде тоа табу тема, него да делуваме соодветно. Така. Докторе, ви благодарам. Навистина, ми се чини дека имавме еден многу убав разговор во однос на тоа и кога станува збор за центарот што го отворивте се за децата, еве оние кои што не следат при крајот да слушнат, значи центар за телемедицина кој што можете сите да кликнете, да влезете, тоа е сајтот се за децата, значи www.sezadecata.com.mk. Значи можете да влезете да видите што се може овој центар да ви понуди. Ви благодарам многу за денес, па ве очекуваме со сите овие нели да видиме како ќе се одвива работата, што нешто можеби ќе промените, ќе вклучите можеби нешто и ново, па повторно да ни бидете гостин да презентираме до јавноста. Како што реков, постојано ќе ви бидам во готовност за да ги давам потребните информации, поготово кога станува збор за децата. Се за децата. Така, ви благодарам и посакувам успех. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам јас за денес. Ви благодарам за вашето внимание. Уште повеќе што навистина имавме една емисија посветена навистина за најмалите, за децата, за сето она здравје кое што треба да го имаат тие уште како малечки, за да можат нели да пораснат во здрави личности, како треба нели да си го чуваат здравјето, а секако родителите се тука да реагираат и да помогнат. Се гледаме повторно за 7 дена во исто време, а дотогаш ве оставам во убаво расположение. Имајте добро здравје.